Ви благодарам на сите. Фасцинантно е како и денеска, после практично повеќе од еден век од времето во кое живеел и делувал нашиот најголем револуционер, великанот Гоце Делчев, неговите пораки се актуелни. Дел од неговите пораки, би рекол, се и поактуелни денеска, отколку во времето во кое што тој живеел. Тоа е само знак и сигнал дека требаме уште многу напорно да работиме, да ги имплементираме сите тие негови пораки од визијата за слободна и независна Македонија, посебно денеска во едно време многу различно од тоа тогаш, во време кога доминира технологија, социјални медиуми, а се повеќе и вештачката интелигенција. Ако Гоце Делчев кажал дека сме поделени како нација, ние тоа го сведочиме и денеска, после повеќе од еден век. Ако Гоце Делчев кажал дека треба светот да се разбере како поле за културен натпревар на народите, треба да работиме во таа насока, а не младите да го сваќаат светот како поле за карта во еден правец. И на крајот го кажал дека Македонија е полето каде што ние треба да делуваме, треба сите заедно да сватиме дека само заеднички можеме да направиме тоа, да Македонија ја унапредуваме и надградуваме и со човечки капацитет и со вредност. Ви благодарам.